време да променат. Крайно време народов да се свести вака во погледно да се го каже народ. Сите зборуваме дома, сите разочарани дома. Овдека, слабо били, тоа стварно срамота. Не знам до кога може да издржи овој народ. Да ставеа по еден солар на споменицине, веројатно ќе имаше поевтена енергија. Ешто да се направи паметно, се народ да плаке. Па се, струја и парно и не знам која, уопште нема логика за некои работи што слушаме. Тоа се стварно не дешават нигде у околина, само кај нас. Сеја ние тоа треба да го проголтаме. Ја мислам дека треба да стане, сите да изгледат на улици да покажат едно незадоволство и граѓанска непослушност. Да не се плаќа парно, да не се плаќа струја, седо дека не се види нашиот стандард како се. Конечно, сега. Убеда да се слушат на народ. Па редно е да се слушат. Редно е да се слушат. Тие поскапување, како што реков, не се од денес, се години уназад и така продолжува. Од тие причини ги повикувам надлежни институции да ги вратат старите цени во од периодот од 2008 година, бидејќи мислиме дека беше тогаш беа најреални цените и доколку нашите баре не бидат прифатени, ќе бидеме приморани континуирано да протестираме и да ги искористиме сите можни демократски можни мерки.